Централната власт ќе продолжи да дава поддршка на општината. Ова беше пораката на министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска при вчерашната посета во Делчево. Делчевчани вчера имаа можност да се сретнат со министерката Јанкуловска, да ги споделат своите проблеми како и да побараат мислење за решавање на одредени прашања кои се во нејзина надлежност. Во поддршка на кандидатот за градоначалник Дарко Шехтански, министерката Јанкуловска најави поддршка од владата за реализирање на неколку клучни проблеми за општина Делчево, меѓу кои ревитализација на локалитетот Голак, составање во функција на сите надлежни институции на државно ниво. Па денес со идниот градоначалник на Делчево Дарко Шехтански имавме повеќе средби со граѓаните од Делчево, разговаравме за тековни проблеми и начинот на кој тие живеат овдека, што се нивните приоритети. Градоначалникот има прилика заедно комуницирајќи со граѓаните да даде одговор на многу прашања што практично се составен дел од неговата програма за работа за следните 4 години и воедно со моето присуство тука сакаме на граѓаните на Делчево да им испратиме порака дека и централната власт целосно и понатаму ќе продолжи да ја поддржува општината, односно за сите оние проекти од суштинско капитално значење за општината. Општина Делчево може да гледа партнер во централната власт затоа што е наш интерес е развојот на оваа општина и инвестициите кои во крајна линија би значеле подобар живот за граѓаните на Делчево. Инаку за време на мојот престој бев информирана за одредени проблеми кои потекнуваат од минатото, меѓутоа несомнено ќе мора да се посветиме на нивното решавање. Идниот градоначалник ме информираше дека еден од приоритетите во неговата програма за кој за чија реализација можеби ќе биде потребно посилно партнерство со владата е ревитализација на Голак и во таа смисла ние сме подготвени да излеземе во пресред во оние институционални рамки, се разбира секоја институција во рамките на нејзините надлежности, да дадеме собствен придонес за враќање на сјајот на ова и тоа како значајно одмаралиште во Македонија. Првиот изборен процес од локалните избори министерката Јанкуловска го оцени како досега најмирни организирани избори во Македонија и многу мал број на поднесени приговори на денот на изборите. Таа се надева дека и вториот круг за избор на градоначалник во општина Делчево ќе мине во фер и демократска атмосфера, за што и се залага со сите расположиви и релевантни фактори кои се во надлежност на нејзиното министерство. Првиот изборен процес беше оценет како фер и демократски. Што очекувате од вториот круг и дали се преземаат некои посебни и засилени мерки? Па јас од аспект на мојата работа како министер за внатрешни работи практично уште на 24 март по затварањето на избирачките места излегов со една оценка за изборниот процес и можам да ја потврдам таа оценка врз основа на компарација со овие избори со било кои други предходни дека ние во првиот круг ги имавме најмирните досега организирани избори кои беа слободни, фер и демократски и јас верувам дека таквата атмосфера ќе се задржи во вториот круг и конечно на 7 април секаде онаму каде што работата не беше завршена во првиот круг, општините ќе добијат свои градоначалници, а граѓаните ќе го добијат изборот за кој се определиле врз основа на понудата на кандидатите за градоначалници. Така што јас очекувам дека и вториот круг ќе помине во мирна, фер и демократска атмосфера и дека оценката за најдобро организирани избори ќе остане до крајот на овој изборен циклус. Впрочем и од безбедностна гледна точка, или како министер за внатрешни работи, тоа е моја посебна област на интерес. Можам да констатирам дека како никогаш предходно имавме мал број на пријавени кривични дела и имавме мал број на нарушување на јавниот ред и мир, што досега не било случај на ниту едни предходни избори и очекувам и во вториот круг да биде така. И кандидатот од коалицијата за подобра Македонија Дарко Шехтански очекува фер и демократски изборен ден, надевајќи се над победа над кандидатот од коалицијата Сојузот за еднината Голуб Ангелов. Очекувам да бидат изборите мирни, фер и демократски. Значи имаме солидна предност, се надевам на сигурна победа, така да во недела ќе прославиме. Што ќе се случи в недела останува да видиме. Од вечерва настапува изборниот молк. Партиите имаат доволно време да ја промовираат својата програма преку организираната изборна кампања.